Уште едно предизборно ветување на СДСМ засега останува само на хартија. Повратот на 15% од данокот на додадена вредност кој требаше да се реализира во две пилот општини на стартот од јули, се уште не е официализиран. Од Министерството за финансии нема ниту абер кои ќе бидат двете општини каде пробно треба да стартува проектот. Владата пак со став, поврат на ДДВ ќе има, но дури следната година. Конкретен термин кога и каде ќе почне да се имплементира мерката нема ниту од Управата за јавни приходи. Директорката Сања Лукаревска минатата недела рече дека токму оваа реформа ќе биде следната на листата на даночните власти. Управата за јавни приходи предзема активности за имплементација на проектот повеќе пари кај граѓаните, кој треба да овозможи поврат на 15% од износот на платениот ДДВ на физички лица. Исто така преземаме низа активности за имплементација на проектот за обезбедување на данешно намалување за стопански субјекти кои ќе донираат средства за спортските клубови. Проектот повеќе пари кај граѓаните премиерот Зоран Заев го најави во предизборната кампања во октомври 2016 година. Тој при посетата на Валандово тогаш рече дека ова ќе биде една од најважните мерки на владата и оти ќе се имплементира веднаш по 11. декември 2016 година. Две и пол години подоцна, надлежните со изговор дека мерката ќе стартува до година. Повратот на 15% од ДДВ за граѓаните нема да важи при купување на луксузни производи.